7 rasvirali svoju pesmu. Ajde popričamo sa momcima iz Vizije, sa momcima, sa dva Marka koja su došli direktno iz Skoplja u Zaječar. Dobrodošli. Hvala, dobro, ne znam. I momci, otkud vi iz Skoplja baš ovde kod nas na Gitarijadi u Zaječaru? Па, сакаме да свириме, да се покажеме, сакаме музиката, а знаеме дека Гитаријада од Зајачар е еден од најстарите и најпрестижни балкански фестивали, веројатно најпрестижниот рок фестивал. И еден од најдолготрајниите. Па да, така е. И нас ни беше голема чест да присуствуваме уште кога ни избраа, ни беше стварно радосна вест. Како изгледа ваш наступ пред оволико људи? Сте задоволни? Па мислам дека супер поминавме, публиката добро реагираше на нас. Ние сме се на се задоволни. Слушали смо у преносу вашу трећу песму, како се она зове? Како њој име? Третата се вика Гласот на мојата душа. И, је ли имате још песама осим ових три? Да, може да се најдат на нашиот YouTube канал или на нашиот Ајде, пустимо другог Марка. Ајде, може. И јас нешто да кажам, а? Одлично бевме, се изморивме, се испотивме, истрошивме вишок енергија. Публиката слабо ја видовме, тие рефлекторите директно во очи. Да, то сви кажу, доста светла, па се не види. Која публика? А имаше многу луѓе, да. Ми кажа дека преку 50.000 луѓе тука. Да, у једном тренутку је било, да. Да. Преко 50.000. Момци, сте задоволни својим наступом? Да, да, сега сме. Јел очекујете дека ћете победити? Па, видете, не е важно, мислам, кој ќе победи, нас ни е најважно што тука присуствувавме, се дружевме, сепак тоа е промоција и големо искуство за нас, па сега што ќе биде, ќе биде, мислам, ние сме задоволни, па ќе видиме, сѐ ќе покаже времето. Добро, ако изузмемо ваш бенд, дали имате неки фаворит од ових бендова? Кој би по вама требал да победи? Па, мислам дека сите бендови се добри, сите се од различни стилови и жанрови и мислам дека нијанси и вкусот на жирито и на публиката ќе одлучи. Сепак мислам дека не можам да кажам кој е мој фаворит, затоа што сите бендови едноставно покажаа квалитет, затоа што и тие примени на Гитаријадата. Тако е, то си лепо рекол. Хвала вам пуно, било су ово два Марка, два Марка из Скопје, из бенда Визија. Ја вам, као и свима осталима, желим да победите на Гитаријади. Хвала многу. А ако не победите, нека бар Гитаријада отвори врата успех. Така е. Момци, пуно среће и успеха. Па, поздрав, па се видимо на неком другом фестивалу. Така е, се надевам. Чао, чао. Ајде, чао. Били су ово момци из Визије из Скопља, идемо на мало музике из студија и онда слушамо последњи такмичарски бенд за вечерас, Mud Factory из Врање.